Амбасадорот Самуил Жбогар денес ја презентираше Европа во Виница. Во неколкучасовна посета на оваа општина тој ги предочи сите предности од членството во Европската Унија, но главен акцент стави на неопходноста од чиста животна средина. One topic we discussed was also environment. They brought up the issue of environment, which they're very concerned. And I'm happy to announce already now that we are starting next week with a campaign for the environment, to raise the awareness on environment, called За чисто како дома исто. And it's precisely this young population that we count on to take up the activism and promote environment better, the cleaner environment better here in the country. Во исто време, Жбогар ја искористи можноста да ја потенцира важноста на младите во развојот на една општина и една држава. Само што завршив со една дискусија со младите од средното училиште. Имавме дискусија која што траеше околу час и половина и навистина беше многу охрабрувачка начинот на кој што нивната посветеност кон овој град, кон оваа земја, начинот на кој што размислуваат визијата за иднината и посветеност кон подобрувањето на земјата. Навистина беше охрабрувачки, беше многу интересно и навистина си заминувам со многу охрабрувачки впечатоци. И им честитам на нивната мудрост што имаат на толку рана возраст. I'm really leaving very, very encouraged. При денешната посета во Виница, Жбогар имаше средба и со градоначалникот Ивица Димитров, со кој разговараа за минати и идни проекти реализирани со европска помош. Разговаравме за можностите како бизнис заедницата, општина Виница и невладиниот сектор како да дојдат до поголеми приходи, тоест како да бидат финансирани од страна на Европската Унија. Општина Виница минатата година издвои или доби неколку грантови од страна на Европската Унија, како можам да истакнам некои позначени, а тоа е станицата за вода во село Трсино, која што после 20 години, благодарение на Европската Унија, веќе ја реализиравме и жителите на три винички села можат да пијат чиста и исправна вода за пиење. Меѓутоа, проектите кои што следуваат и во наредните години беа презентирани. Посетата на евроамбасадорот Самуел Жбогар на Виница беше дел од караванот ЕУ за тебе, кој се реализира во повеќе општини во Македонија.